Блага Петреска, Смилја Митреска и Кате Нели ти реков настапуваат на утрешната манифестација Зелникот на баба во Пробиштип. И оваа година се очекува да се испечат подвршник околу 250 зелници по стар рецепт. Интересен дел од оваа манифестација е тоа што ќе има и натпревар во брзо сукање, како и продажба на домашни специјалитети. Собраните средства ќе бидат доделени за хуманитарни цели, соопштуваат од општината. И оваа година има огромен интерес за учество, но и за посета на манифестацијата. За учество, веќе учествуваат мајстори кои што изработуваат зелници и тестени производи карактеристични за подрачјето од каде доаѓа. Ќе има преку 200, 250 понудени зелници да се купат. Вообичаено на лице место ќе има демонстрација како се изработува овој специјалитет и се пече подвршник. Ќе настапат културно-уметнички друштва, ќе настапат пејачки групи и нашите драги гостинки од македонската естрада, Блага Петреска, Смилја Митревска и Кате Нели ти реков. Стартот на манифестацијата е закажан за во 11 часот, а гости ќе има од сите краеви на државата, како и од странство. Сето ова е доволен предизвик на слушателите и гледачите на МНЕТ да повелат во сабота на градскиот плоштад со почеток во 11 часот на 12-тото издание на Зелникот на баба. Инаку манифестацијата оваа година се организира по 12-ти пат, а истата неколку пати не се одржа поради ковид пандемијата и минатата година поради трагедијата во Кочани.